Патувајќи во изминативе 25 години, минувајќи и низ планинските, долинските, низинските, висоравниските предели, рурални региони, градски, приградски населби и заборавени села во Македонија, костарејќи го западниот дел на Република Македонија, движејќи се во насока кон Кичевско, Бродско, Демихисарско, Охридско, за да ги посетам овие краишта, пред да се префладам, така да речам, преку планинскиот превој стража, секогаш во очи ми доаѓаше сообраќајниот патоказ на кој пишува Национален парк Маврово. Е, овој сообраќаен патоказ беше една од причините, така да речам, да го посетам овој дел на Македонија, да ги надополнам моите сознанија не само за Националниот парк Маврово, туку и за населените места од четирите локални предели познати како Мавровска котлина, Мала река, Долна река и Горна река, мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви доловам делот непорекливата драгоцена слика за овој регион, низ времето надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за оваа регија. Со надеж дека меѓу помладите од овие краишта, по раѓање или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правда на заборавот. Ова прекрасна колоритна убавина која што Господ ја создал и му ја подарил на народот што овде живее, се нарекува Маврово. Дојдов овде во Националниот парк Маврово да ја видам таа колоритна убавина и да ги видам селата кои што се овдека распространети, овде кои што од повтивека народот живее во овој крај. Моето патување низ овој Божји и земен рај, низ незиното време и простор, низ незиното минато, сегашност и иднина, не ќе можев да ви ја доловам низ овој документарен серијал, ако ова моје ново патешествие не беше срдечно подржано од страна на единицата на локалната самоуправа Обштина Маврово-Ростуше, предводена од градоначалникот Мукре Мехмеди, како и од членовите од Сдружението на Мавровско-Горнореканскиот регион. Обштина Маврово-Ростуше е општина која што се наоѓа во најзападниот дел на Република Македонија, значи граничи со општина Гостивар, општина Кичево и Дебар. Зафаќа територија од 683 километри квадратни, има 42 населени места, од кои што барем 15 се со активно население, додека другите се викенд населби или пак има по некој жител. Би сакал да спомнам дека општината изобилува со мощне природно и културно наследство, пред се и од самиот факт што 93% од самата општина представува и Национален парк Маврово. Откако ги направивме, така да речам, првите аудио и визуелни кадри од јужната падина на планината Враца, каде што е сместено селото Дув, село кое представува Меѓиник, каде што завршува Полошкиот регион, а започнува Мавровско-Горнореканската регија, од некогашното Мавровско поле, од сегашното Мавровско езеро, кое се распостила на 1200 метри надморска височина, тие колоритна убавина која природата му ја дарила на овој крај, покрај шумовитите високи планински горостаси Лајница и Шара, ја надополнуваат Мавровијанови, село Маврово, село Никифорово и село Леуново, распослани на 20 километарското езерско крајбрежје на Мавровското езеро, со туристичкиот етноцентар Трница, надалеку познат не само во Македонија, туку и во туристичките мапи ширум светот, и од селото Врвен, едно од двете најголеми горнорекански села, се опативме во срцето на Горна река, кон горното изворище на река Радика, чие незино изворище, горнореканските села, според нивната местоположба, дали тие се распослани на јужните падини на Шарпланина или на североисточните падини на Кораб,
ги дели на Корабско-Гонорекански и Шарпланинско-Гонорекански села, се упатнивме во правец кон изворището на река Црн Камен, каде што на околу 1500 метри надморска височина на јужните оградници на Шара се наоѓа селото Богдево, потоа во правец на највисокото населено место во Република Македонија, селото Кракорница, распослано на 1530 метри надморска височина, каде што непрекинато јадници години од утро до вечер раскошно блескоти под зраците на шарпланинското сонце, кон последното и најстарото село во Горна река, селото Бродец, приказната за Шарпланинско-Горнорекански весела како дел од Мавровско-Горнореканската регија, непоследно така да речам, не само да се запознаам, туку да ја видам богатата историја на овој крај, историја која датира уште од праисторискиот, старомакедонскиот, римскиот, ранохристијанскиот, рановизантискиот, византискиот, средновековниот македонски период, периодот од отоманското владение, па се до денештово наше современије, чии материјални, археолошки пишани податоци, како и устни преданија кои се пренесуваат од родовско колено на колено, се дел на народот кој со векови живее на ова парче земја, која се вика Македонија, а саме и од себе си се нарекува македонски. Мене што го гледате, тоа е каптажата на водите од Луково поле, од самиот планински масив Кораб, од самата Шара. Уште од 1938 година, со самиота изградба на системот на хидроцентрали во Маврово, овие води се пренасочени од Јадранскиот слив во Агенскиот слив преку трите хидроелектрани овде кои се во Маврово. Погледате што е рај, погледате што е убавина. Населените места Богдево, Кракорница, Бродец и Нишпор од памтивека биле населби подигнати на јужните подпадински рамништа и сливни речни изворишта на Шарпланина. Постоењето на селата Богдево, Кракорница, Бродец и Нишпор како населби секако се протега наназад во времето со векови и покрај тоа што не се направени посебни археолошки истражувања на локалитетите со можни стари населби во атарите на селата Богдево, Кракорница, Бродец и Нишпор, некои околности укажуваат дека просторот на селата бил одавна користен за живеалиште. Значи, просторот на Горна река некаде 35-та, 36-та до 40-тите години беше предмет на некакво истражување, но сите тие требаше да се проверат, да се проучат повторно, да се види до каде стигнал развојот на горнореканците во однос на материјалната, социјалната и духовната култура. Многу ми помогна се разбира луѓето кои живеат во Горна река, во селата во Горна река и многу и со нив заедно работев во тој простор. Но добар дел од работите кои ги имаше веќе селото како карактеристики етнографски, антрополошки, постоеа и видливи беа на теренот. Најголемиот дел од проучувачите на овој регион, па и за селата Богдево, Кракорница, Бродец и Нишпор, се сомислени дека уште во времето на антиката, а посебно во ранокристијанскиот период, бил населен од старомакедонски источарски племиња. Според некои византиски пишани документи, кои датираат од првата половина на 7 век од нашата ера, за време на византискиот император Ираклий I, кога и се случува големото доселување на словените на територијата на денешна Македонија, која во тоа време била под владение на Византија, е забележено дека трајни населби на овој простор се формирани во 7 век.
А за тоа говорат многу археолошки наоди кои се пронајдени во аталите на овие села од страна на селаните работејќи на своите ниви во аталите на овие села. Значи, во диалектолошка насока, горнореканскиот говор е припаѓен на таа мавровска група на западно-македонски говори и сличен е со горанскиот говор и со горнополошкиот се разбира, бидејќи има неколку села кои одредени автори ги сместуваат во Горна река, одредени автори ги сместуваат во Горни Полог и навистина е тешко да се направи некоја строга граница помеѓу тие села, да речеме селото Дув и неговите закрајци што ги има во околината. Така што тоа е јазикот со кој се служат, македонскиот јазик со кој се служат горнореканците. Дека во атарите на овие села, како дел од Горнарека, живеело македонско население, говори и податокот дека од 969 година па се до 1018 година, за време на постоењето да се новековната македонска држава, позната како Самоилово царство, на овој простор постоело бројно монаштво кое било двигател на духовниот подем на македонскиот народ. Јас сум Анđел Копеовски, роден во село Велишца, на прекрасните падини на прекрасната наша Бистра, по мајка од село Краконица во непосредна близина тука каде што се наоѓаме. Сега во моментот се наоѓаме на половина пат помеѓу селото Врбенот каде што појдовме и селото Богдево. Во близина се тука и селата Краконица, селото Нишвур и селото Бродец. Во моментот се наоѓаме на нападините на Шара, иначе во позадината е прекрасниот кораб и врвот што е на балконот меѓу највисоките врвови од на нашата прекрасна планина Кора. Секое село во Горнарека представувала засебна парохија која била управувана од селски пароси, односно селски попови, како дел на Охридската архиепископија, која функционирала како вистинска самостојна црква на цело со Охридскиот архиепископ Филип, чие седиште се наоѓало во Преспа. Се наоѓаме во село Краконица, на високото село во Република Македонија, но на највисока надморска висина. Во моментот се наоѓаме во црквата Свети Архангел и Михаил, која датира негде околу 14-тиот век. Воздобена е во 1998 година од ктиторот Томислав Лазарески, и која представува една од постарите цркви и сега моментално една од побавите цркви. Од пишаните документи кои датираат од византиско време, поточно речено од 1020 година, за време на владеењето на византискиот император Василий II, како што е и пишаниот документ за Бигорскиот поменик од 1020 година, кој е и житие за многовековната историја на Бигорскиот манастир, како и од некои стари записи кои датираат од тоа време, како и во истоимениот манастир, така и во сите српски цркви и манастири во Горнарека, дознаваме дека писмото со кои се запишани некои историски случувања во Горнарека е македонско, на македонски јазик со македонска азбука. Прва целата Богдево, Кракорница, Бродец и Нишвур, како во устните предание, така и во пишаните и материални документи и артефакти, во вистинска смисла на зборот, се спомнуваат во монаштвата црковни повелби за регионот река, меѓу кои и црковните повелби кои датираат од византискиот период. Поточно речено, од 1020 година, за време на владењето на византискиот император Василий II, во црковната грамота на царот Константин Асен Тих од 1257 година, а посебно во црковните повелби на царот Стефан Душан од 1331 година, во црковните повелби и од македонските властери, кралот Димитрија Вокашин од 1365 година, како и во црковната повелба од македонскиот властерин кралот Марко од 1371 година за манастирот Свети Јован Бигорски.
Еве овде се наоѓаме во селото Бродец. Јас сум Славко Джиновски. Се наоѓаме пред црквата, Македонска црква Свети Никола, село Бродец. Иначе роден сум од овде, од фамилија Джиновски. Црквата е датира од 17 век. Колку куќи имало селото порано, колку жители? Селото, ја као памтам као дете, имало на 50 кои су живели овде. После се селили, каде Скопје, каде Петрово, каде Гостивар. Се бавиме со сточарство. Овде имат некои тричени фамилии, имаше и албанци. Имаме многу добар соживот со нив и ден денес ка имаме. Значи, немало разлика. Пошто домаќинот, стар не е, младите. Колку е далеку? Далеку сме од овде до Гостивар, 49 км има. Пред 50-тина години со што патувавте до Гостивар? Па каде веќином кој има коли, кој не пешки веќином одеме до Мавро со кој ни со пешки најде. Имаше сега луѓе мора да избегнат ради да напуштат ова село поради лоши услови за живот. Патот се затвараше од се почна од Митроден до Ѓурѓевден, овде беше затворен. Примерно бевме ради тие услови да се заминеме. Така. Кој ќе се сетиш на детството? Ајде малку да ни кажеш за детството. Колку деца бевте во училиштето, како ти се викаше даскалот? Имаше даска, добро, имаше доста деца овде. Селото преку 40 сефте. Даска ли иде од Охрид, прот. Како ти се викаше учителот, се те учеше? Учителот ме се викаше мене Томе. Овде кој ќе дојдиш во твоето родно место? Ти се радува ли душата? Многу ми се полни душа, али што немаш услови, нема ни куќа, нема ништо, немаш каде да одеш. Кој му е летната слава на селото? Летната слава му е Петровден. Петровден. Овде кога се собирате? Да, селска слава се собираме овде прво. Годинава исто така имаше службено лице, имаше служба, собран доста народ имаше и црквата ја реновираме сега ваму 2007 година, хроната конструкција и внатре видовте преските обновени свет. Инако, кој му се соседни села на селото Бродец? На селото му се Бродец, Богдево, Кракорница, Богдево, Варбен, Ничмур долу, Сенце долу, Волковија, се Светкина. На времето мажење, женење имавте до овие села, така? Да, имаме, не само до овие села, ците овие села, имаме давање земење. Рекавте дека ова село е мешано село, повеќе национално, живеат и албанци. Да. Ова да ми кажеш, како беше да речеме овај со детите обичаите за Бајрам, за Спасовден, за кога славиме ние Велиден и они се доваѓа кај нас на честитење, кога славиат Бајрам се одиме ние кај нив. Голема разлика немаше само ради што тие се славеа Бајрам, ние Велиден. За водици се иде, се друже со нас и тие исто така шетаме за. Сега одам и кажеш како се викаат овие околни места овде кај што се во селово. Околни места се викаат овде Аджинека горе. Ваму имате Ничкурска планина, Речка планина. Првите пишени податоци за селата Богдево, Кракорница, Бродец и Ничмур се содржат во обширните отомански дефтери од 1453 година, каде е запишено дека во тоа време биле вклучени во тимарот на Никола, слуга на Исабек. Во пописниот отомански дефтер од 1545 година за село Богдево е запишено дека број 8 македонски и рисински куќи. Село Кракорница 3 македонски рисенски куќи, село Бродец 4 македонски рисенски куќи, село Ничмур 9 македонски рисенски куќи, а во пописниот отомански дефтер од 1568 година кој се водел за платени даноци е запишено дека поради малиот број на жители Богдево, Кракорница, Бродец и Ничмур се хасна султанот и се слободени од данок. Во пописните отомански дефтери од 1583 година за Богдево е забележено дека има 10 македонски рисенски куќи, во Кракорница 20 македонски рисенски куќи и една отоманска куќа и една куќа во која живеат македонски рисени и македонци мухамеданци, во Бродец 20 македонски рисенски куќи.
Најголемиот дел од проучувачите на овој регион смета дека доселувањето на албанското население со исламска религија во Горнарека најголем замав зема во првата половина на 17. век, за време на султан Махмуд II, големиот везир на падишахот Рашид Мехмед Паша и Синан Паша Горњанин, потурчен македонец, кој со собраното злато од сите цркви и манастери, не само во регионот река, туку и од пошироко, Скопско и Придженско, и со каменот од развернатиот манастир Свети Михаил Архангел, кој бил задужбина на цар Душан, ги изградил двете познати Синан джамии, едната во Придзен, а втората во Скопје. Дека селата Богдево, Кракорница, Бродец и Ничмур, нови простори обстојуваат многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои Јован Драгашевич во неговиот пишан документ под наслов «Југоисточно полуострово», издадено во 1871 година во Белград, Вердер Кункел, во научниот труд «Вовет во римската правна и уставна историја», издадено во Оксфорд во 1966 година, Питер Хедер во делото «Падот на римската империја, нова историја на Рим и на варварите», монографијата «Историја на Охридската архиепископија патриаршија» од 1394 до 1767 година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име «Стара Србија Македонија» од Спиридон Гончев, топографско-етнографски преглед на Македонија од Стефан Веркович и многу други. Сето тоа е дел од една општа македонска култура која ге има во просторот. Например, еве сега кога веќе зборуваме за население кое се разликува, етничката припадност ја дефинира во голем дел според религијата, значи оние кои зборуваат албански и македонски, а се православни, се декларираат како македонци, оние кои се муслимани во горнореканските села исклучиво се декларираат како албанци. Значи тука има одредени работи кои се различни, но многу од работите кои во народната традиција биле присутни ги практикуваат и едните и други. Пред се тоа се празници поврзани, да речеме, со не само со календарскиот живот, туку пред се со битовиот живот во тој простор. Значи, обичаи кои се поврзани, да речеме, со сточарењето, бидејќи е тоа една од професиите покрај печалбарењето, што е исто така карактеристично за овој простор, се подразбира дека тука нема елементи на разлика, туку напротив има елементи на сличности. Значи, ако сите обреди и обичаи кои се поврзани, кои не ја допираат религијата како база, како основа, многу сличности може да се најде. Ако ја погледнеме само, еве и обичаите да не ги земаме во прв план, да ја погледнеме народната носија, значи таа просто е за нестручњак, секој ќе рече дека е тоа еднаква носија. Мали се разликите и препознатливи и видливи се само за стручно лице. И тоа не е само со помеѓу горнореканците од двете религии, туку и мавровската народна носија е таква, иста, еднаква. Па дури сличноста оди и во така наречените шопски села во Кичевија, Страгомиште до Горно и Долно на пример, каде што исто таа народна носија е еднаква. Дури називите со кои се нарекуваат елементите, облековните елементи, исто така се еднакви. Постојат мали разлики во потребуваните бои, да речеме, по ярките бои, по светлите бои, црвена, циклама боја што ја нарекуваме, силно розова, жолта, зелена. Тие може би се потипични за муслиманското население, додека православните македонци имаат поумерени бои, еден или до два облековни елементи кои се различити. Например, предната и задната скутина кај албанското население во Горнарека се исти, а кај македонците се различити. Втората половина на 18. век за селата Богдево, Кракорница, Бродец и Ничмур е период на обновување на селата, испразнети со опустошењето, по задушувањето на Карпашовото востание. Меѓу првите знаци на обнова на селата, секако се изградбата на скромни сахрални зданија врз претходно разврнатите некогашни македонски христијански православни манастири и цркви. Еве овде ке се наоѓаме во манастирот Света Петка, кој припаѓа во атарот на селото Бродец, а исто така е во непосредна близина и на селото Ничмур.
на ово место кај сум ја, беше изградено од 60-та година со одбор, црковен одбор, што било село Бродец, господин Русе, изградено со послаб материјал, со тоа што дојде време што не можеш, дојде во лоша состојба, мораше да се санира, да изградиме нов манастир, кај што гледате каршија оде, на 5 метра, од темел, тоа се изгради 2012 година. Почнем со изграда. Завршиме 2015 година. Со тоа, 2015 година, даде Господ во светија на манастирот. Манастирот наштуваше господинот и се извинувам Јосиф. Одека позади нас се наоѓа и светлата вода. Ајде, малку е, да не кажеш легендата и приказата за оваа лековита вода. Светлата вода датира од 6 век. Со тоа што луѓето значи, нашле верба, лек во светлата вода и доста е подсетено, без разлика од вера, нација и свето. Светлата вода по кажувањата на старите луѓе, некој овчар наводно пасил овци оде, бил нем, се напил од светлата вода, прозбор. И ред други работи што и второ, ако си имат верба во Бога и во Светлата вода, ќе го спокомат. Во подалечното минато, мештаните од селата Богдево, Кракорница, Бродец и Ниспур учествуваат во борбата за освободување на македонскиот народ од отоманското владение и за самостојна Македонија. Како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Исто така, овие села не ги избегнуваат воените действија како од првата и втората Балканска војна, така и од првата и втората Светска војна, учествуваат и во народно-ослободителната војна, меѓу кои и Злате Малаковски, роден во селото Богдево, учесник во НОП, прогласен за народен херој на Југославија на 9 октомври 1953 година. Сето ова зборува дека населението од овие краишта на етничка Македонија ништо не можело да ги поколеба за нивното национално потекло, тие од секогаш биле и се чувствувале како македонци. Минатоста, сегашноста и иднината на Богдево, Кракорница, Бродец и Ниспур се тесно поврзани и со Мавроското езеро, каде што мотивот за прекрасниот пейзаж тука го пополнуваат шумите, реките, клисурите и планините. Човек тука присутен едноставно не може да биде равнодушен, опиен со ова божествена убавина. На местото на некогашното Мавроско поле, прекрасниот килим од разновини цвехиња, сега се зеленеат водите од езерото, во кое, како во гледало, се одразува во водата целата Мавроско-Горнореканска регија. Секој добронаменик кој ќе ги посети селата Богдево, Кракорница, Бродец и Ниспур, како што велат моите домајкини, се не може да види, се не може да забележи. Затоа, многуте нераскажени приказни на моите домајкини за нивниот роден крај, изразени преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, како дел од непорекливата драгоцена слика низ времето, надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за овие населени места, им го оставам да им го раскажат не само на мештаните по раѓање или по потекло од овие живописни села, туку и на оние поупатените во областите на историјата и антропогеографијата, кои за голем број прашања изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот, а јас, драги мои, од овде, од целата Богдево, Кракорница, Бродец и Ничмур, го продолжувам моето патешествие во Горнарека, во правец на селата Жужни, Нистрово, Бибај,
Сенце, Оковија, Кичиница, Беличица, надополнувајќија со колоритна добавина која природата му ја дарила на овој крај со туристичкиот етноцентар Трлница, надалеку познат не само во Македонија, туку и во туристичките мапи ширум светот.